Хабитат Македонија во Кавадарци настапи резервирано во општинава пред неколку години, кога за прв пат се појавија со намера да им помогнат на граѓаните под поволни услови за да се постави ПВЦ столарија и да се изолира зградата, односно постави термофасада. Тогаш не наидува на голем интерес, но сега состојбата е битно изменета. Интересот кај Кавадарчани е голем, во толкава мера што сега мора да се почека за да стартуваат градежните работи. Тие денови ја завршуваат градежната активност на втората зграда над пензионерски дом. Следна ќе биде зградата на самиот пензионерски дом и потоа следува наредната што е подолу од неа. Најавена е и заинтересираност за така наречените полициски згради после јаворот и зградата кај старата автобуска станица. Тоа значи ќе биде целосно сменет надворешниот лик, но и урбаниот дел на градот во центарот на Кавадарци, што е добра работа за граѓаните и намерниците, а станарите на зградите ќе трошат помалку пари за греење и ладење. Денеска работите ги надгледуваше градоначалникот Александар Панов со претставникот на Хабитат Живко Апостолски. Истовремено ученици од три средни училишта од Нови Сад, Винковци и Скопје изведуваа бесплатна волонтерска работа за градежни работи поврзани со енергетската ефикасност на објекти. Брзината е релативна работа, морам да кажам. Да, ние сме посветени како Здружение за хумано домување, прво на обезбедување на еден пристоен дом за сите, поготово за оние кои, нели, тоа не може да го остварат преку комерцијалните банки. Ова што се работи позади нас е еден друг пристап на целата работа, затоа што повторно во секторот домување учествуваме во еден друг сегмент, односно во заштедата на енергија, општо во заштеда на енергија. Прво, сите знаете дека тоа беше многу присутно во Скопје, меѓутоа, мене ми е многу мило што се случува и во помалите градови, затоа што овдека е повеќе од потребно, за разлика од Скопје, каде што знаете дека таму е централно греење, овдека греењето е на дрва или друг тип на огреен материјал. Значи, овдека мислам дека заштедите биле многу повеќе видливи во однос на целата работа. Ќе стасате ли сите овие згради да ги завршите како што ги најави градоначалникот? Ова е до нас зградата, значи, на 7 септември, која што спомена градоначалникот дека ќе биде донација од нас. Всушност е донација од Сент Гобен, тоа е француска фирма која што произведува градежни материјали, знаете, оние термоизолации, ригипс и така натаму. И нивна, како донатори, нивна желба е да биде донирано на некаков објект кој што во соработка со општината го одредивме да биде оваа зграда каде што има пензионери, а како не би останала зградата дополу направена, благодарни сме повторно на општината што ќе овозможи да целата зграда се заврши и придонесе не само за заштеда на енергијата, туку и за разубавување на градот Кавадарци. Морам да споменам дека кај нас оваа работа воопшто со заедничките делови на зградите на колективните објекти е малку запоставена во последните години, затоа што тоа сите знаеме дека порано се случуваше, сите овие трошкови се покриваа, а никој не знаеше од кај идат парите. Сега кога дојде дека всушност сопствениците на посебните делови, односно на становите, е нивна обврска, сега нас ни е тоа малце чудно. Но мислам дека во Кавадарци добар е одзивот со целата оваа работа, значи сопствениците се свесни дека со инвестиција, значи ова не е трошок, туку инвестиција во изолација на зградата, во термичка изолација на зградата, они ќе плаќаат помалку, значи придобивките ќе им бидат во наредните години само ќе им се враќаат. Волонтерите позади нас што ги гледате се ученици од средни училишта на електротехничка струка, од град Винковци, од град Нови Сад и од средното училиште Михајло Пупин од Скопје. Тие, бидејќи се веќе учеле за заштеда на електрична енергија, сакаат да придонесат, затоа што дел од работата на Хабитат е промовирање на волонтерството, на друг тип на волонтерство кој што е кај нас сѐ уште непознат. Значи, учениците позади ова го прават тотално без никаков надомест. Значи, нивна беше желбата, Ние само во соработка со, повторно со градот Кавадарци и со надлежната фирма која што изведува оваа фасада, благодарни сме што ни овозможија да и учениците осетат тоа што го учеле во реалноста. Како се доаѓа не е лесно до саканите резултати. Во Кавадарци е тешко да се почне. Од кога ќе се почне, веќе само копи-пастот останува и да дојдеме до еден сериозен, добар резултат. Морам да истакнам дека на првиот повик бевме скептични, дури ургиравме да се јави првата зграда. Меѓутоа, еве, сега имаме еден наплив на многу сопственици, сосопственици на згради кои што поднесуваат документи и учествуваат во рангирањето. Се наоѓаме тука пред крајот, односно пред завршување на втората зграда, односно третата, бидејќи првите две се финансираја со помош на Хабитат и локалната самоуправа. Имавме во меѓувреме една која што приватно ја направија сами луѓето по овој пример. Меѓутоа, одма до мене е и наредната зграда која што ќе се реализира повторно со помош на Хабитат и општина Кавадарци. И тоа во малку изменета форма, бидејќи првите два спрата ќе бидат комплетна донација од Хабитат, бидејќи се во сопственост на Здружението на пензионери на Кавадарци, а додека нашата донација ќе се однесува на горните два спрата и на кровот кој што ќе се работи. Исто така, пројавија интерес и луѓето од зградата под полициската станица и кај оние згради кои што ги нарекуваме полициски или воени згради на истата оваа улица 7 септември. Во тек е апликацијата исто така на зградата над Нова Палма и мислам дека со евалуација ќе биде една од следните, можеби ќе се прават заедно со ова на Здружението на пензионерите, со што на некој начин овој дел, бидејќи се работи за повеќе згради на улица 7 септември, ќе го добие оној изглед кој што ние го посакуваме, а секако го посакуваат и станарите кои што живеат тука, а и еве, ќе спречиме една опасност која што беше појава минатиот период да паѓаат делови од фасадата, па да бидат загрозени и животите и здравјето на луѓето кои што минуваат долу. Вашите камери може да забележат еден поинаков убав лик на оваа зграда. Тоа ќе се мултиплицира и во сите надолу и посакувам да граѓаните, односно состанарите, бидат активни во делот на нивните апликации.